Во Штип до 9 часот излезноста за претседателските избори е 6,17%. Споредбено со првиот круг од изборите, процентуално излезноста е речиси иста, вели претседателот на Општинската изборна комисија Штип Виктор Вацев. Излезноста до 9 часот е 6,15% за парламентарните избори и 6,17% за претседателските избори за вториот круг. Споредбено со првиот круг, значи, немаме никаква разлика, сега за сега процентуално разликата е таа. Вацев додава дека сите избирачки места се навремено отворени во 7 часот утринава и досега не се забележани никакви проблеми. Проблеми нема ниту со УБИК апаратите. Сите избирачки места на територијата на општина Штип беа отворени во 07:00 часот, беа отворени навремено, без никакви проблеми за отварањето на избирачките места и гласањето во моментот се одвива без никакви потешкотии и без никакви проблеми, се се одвива тековно и регуларно. Имаме на територијата на општина Штип имаме 80 избирачки места, каде што право на глас имаат 41.379 лица кои што се запишани во избирачкиот список со право на глас. Проблеми за сега со УБИК апаратите немаме, значи истите функционираат како што треба. Во општините од истокот, во Берово до 9 часот гласале 8,59% од избирачите, во Виница 5,15, во Делчево 5,87, во Зрновци 4,59%. 4,71% од гласачите гласале во Карбинци до 9 часот. Во Кочани своето право на глас го искористиле 4,90%, во Македонска Каменица 4,98, во Пехчево 7,18%. До 9 часот најголема излезност за гласање во општините од истокот има во Пробиштип, 9,12%. Во општина Чешиново Облешево гласале 5,46% од гласачите. На ниво на цела држава, излезноста за претседателските избори до 9 часот е 4,34%, а за парламентарните избори гласале 4,67% од избирачите.